Подобивањето на зеленото знаме од фондацијата ОХО, Обштинското основно училиште Ванчо Прќе продолжува со проектите чија главна цел е подобрување на енергетската ефикасност во Делчевското училиште. Тоа е проектот од меѓугранична соработка подобро живот за децата во пограничниот регион, каде што заменивме 110 прозори и преку 60 врати. Втората фаза од проектот ќе биде замена на кровниот покривач од 5350 метри квадратни со термоизолациски лим, кој што целото очекуваме да направи една заштеда на енергија од околу 40%. Меѓу останатите проекти во рамките на енергетската ефикасност и интеграцијата на екологијата е и проектот насловен Сонцето наша иднина. Во училиштето беа монтирани два соларни колектори со капацитет од 220 литри на топла вода, кој што значително ја намали потрошувачката на електрична енергија за затоплување на водата во училиштето. И најнов проект, кој што е веќе ќе биде реализиран од грантот од кој што не следува од со освојувањето на зеленото знаме, тоа е помалку енергија за повеќе активности, каде што планираме замена на рефлекторите во спортската сала со енергетски ефикасни рефлектори, кои што ќе намалат потрошувачката на енергија дури за 15 пати. И исто така во ходниците на спортската сала ќе бидат ставени енергетско ефикасни светилки, кои што ќе бидат приклучени на сензорни прекинувачи. Освен овие проекти, со добивањето на зеленото знаме, на Обштинското основно училиште Ванчо Прќе широко му се отворија вратите за грантовите за наредните две години, кои ќе бидат финансирани од фондацијата ОХО «Неоме резервна планета».